Сладкарницата од накриво гледи од Джим. Потоа пиратите од леденото море на Фрида Нилсон. Ереп, Урсула Познански, волшебницата од Долниот кат. Јас, како што имате можност почитување да погледнете, имам многу книги тука пред себе, но она што е навистина за пофалба нашиот гостинг ги донесе за вас, ќе ви ги подаруваме, но ќе разговараме за саемот на книга кој ќе започне утре. Што значи, јас ќе ве замолам сите љубители на книгата да се јавите, на вистина што сакате да се читате книга, да си ја имате во вашиот дом и ќе му кажам добро утро на нашиот гостин Филип Батковски, кој ќе ни каже повеќе и за саемот на книга, но пред се добро утро. Добро утро. Како што кажав, ова навистина е за пофалба, многу книги за подарување, се тоа за нашите гледачи, поздрав за гестот. Така. Ме изненадивте пријатно да ви кажам ова утро, затоа што не очекував до толку дека ќе имаме толку книги за подарување и јас се радувам затоа што знам дека ќе израдуваме и некој што навистина сака да си има нова книга во својот дом. Благодарност на поканата, значи многу сум почесен што гостуваме во Алфа телевизија и се заблагодарувам на Алфа телевизија што секогаш ги поддржува овие настани, еве како саемот на книгата и што ја покрива воопшто културата. Мене ми е втор пат да гостувам во Алфа и затоа сум многу задоволен и сум многу среќен и се радувам што гостувам во емисијата. И ние се радуваме затоа што, како што кажав, вакви луѓе не се потребни во денешницата, дајте со толку многу книги да подариме и на нашите гледачи, но ќе кажам кога вие да се вклучите за да ви ги подаруваме книгите, тоа ќе биде од се срце се разбира, но ќе говориме сега за оно што ќе се подготвуваме за утре. А тоа е токму ова, саемот на книга. Нешто повеќе ќе ни откриеш ти, како се подготвуваме, се разбира дека си сигурна сум протоколите сите ќе се почитуваат за заштитните мерки против COVID-19, така веќе функционираме сите, но ајде околу организацијата и почетокот и до кога ќе трае саемот на книга. Така, саемот на книгата започнува утре, 8 септември, трае до 14 септември и секој ден ќе биде отворен од 10 часот до 8 часот на вечер. Оно што е важно да се напомене, дека ќе биде на локацијата е кај Борис Трајковски, салата А1 арена Борис Трајковски, пред салата Борис Трајковски, значи на паркингот што е кај Аква паркот. Саемот ќе биде одржан на отворено, тоа е важно да се каже. За временската прогноза се информирав. Се информирав, меѓутоа не знам дали ќе. Јас мислам дека одма што имав можност денес да го прочитам дека ќе следат убави топли сончеви денови, па така сите љубители на книгата повелете на саемот на книга. Кажавме значи од 8 до 14 септември, од 10 часот наутро до 20 часот навечер. Што е она што се вие подготвивте за љубителите на книгата? Ние како издавачка куќа, инако јас сум од издавачката куќа Батапрес, ние како издавачка куќа подготвивме преку 30 наслови за овој саем, од кои повеќето еве тука ги имаме донесено. Ги имаме. И ќе ги подаруваме слободно, веќе може да се вуваат гледачите. Така. Малку по малку за да доделуваме книги. Во овие наслови тука имаме од 10 различни европски држави, 10 различни писатели, преведени на македонски јазик и една книга тука имаме од писателката Билјана Мартиновска, Куќата со жолта фасада. Таа книга ќе биде промовирана во сабота во 2 часот. Така. По пламне. На нашата писателка Билјана Мартиновска. Да, тоа ќе биде промоцијата во промотивниот центар на саемот на книгата. Тоа е значи промотивниот центар е како во склоп на саемот на книгата, исто на отворено кај паркингот. Причината за тоа што се одлучивме да го правиме саемот на отворено е нормално ради ситуацијата со коронавирусот. Предпоставувам да, на отворено сепак е многу добра идејата и ќе биде интересно дури. Јас мислам дека за прв пат така се организира. Значи предходно беше нели на саемот на книгата на сајмиште ова што беше. Така, да. И потоа пошавме два или три пати направивме внатре во Борис Трајковски. И прво бевме како скептици малку денек дали ќе биде добро. Сигурна сум дека ќе биде добро. Во Борис Трајковски внатре. И сега кога сега се договаравме, викаме ајде да го правиме надвор. И сега како некој мислев за надвор дека ќе биде можно. Сега за надвор, значи кога го видов просторот, значи изгледа дури подобро од Борис Трајковски според мене. Так. Дури можеби ќе биде и понатаму ќе се одлучуваме и да правиме ајде, таму да ќе видиме. Ајде да го вклучиме, да. Одлично. Да го вклучиме и првиот гледач за денес, јас да си запишам ваше име и презиме. Добро утро. Добро ден.
Добар ден, како сакате? Како сте? Одлично, поздрав до вас. За ја понеделнички сум многу радостен што ќе добијам книга. Драго ми е. Бидејќи нема да можам да одам на сајм поради финансиски причини, овој ден ми е погодок. А многу ми е драго, е сега оно што јас како да ви помогнам, значи имаме повеќе наслови. Што е оно што еве ќе ни помогне и Филип? Да. Јас многу читам, многу ги почитувам и Бата Прескако издавачка куќа, така што ми е лошо да погледнам што има како награда за да може да ми се погоди кој што треба. Дали може да ни кажеш што читаш вака така, прилика? Да. Дали читаш трилери, дали сакаш да подариш на некое дете, дали за себе сакам. Мене лично јас не знам, сакам се буквално немам нешто. Еве ерети имам читано на пример. Ти се допадна? Да, и Флора Бенкс имам читано од поновите. Супер, супер. Значи ерет ја имаме прочитано, така? Да, ерет. Да. Што вели за човек од Костени? Покажи ја. Тоа беше трилер, да? Да, таа е. Сега ќе видиш на камера само? Да. Еве ја. Океј, може. Може? Може, да. Во ред. Драго ми е што... Многу ве поздравувам. Ве поздравуваме и ние. И еве колку се израдува љубителот на книгата. Јас велам секогаш така, затоа што оној кој чита книга многу добро знае колку е голема радоста да му се подари книга. Како што кажа во моментот, ете, некогаш се соочуваме со финансиски проблеми и на вистина се радувам што оди во прави раце. Како што кажав, на оние кои читаат книга, таму треба и да заврши. Кои ја сакаат книгата, да. Баш ми е мило што се јави и чита тоа што веќе има прочитано нешто од нашата издавачка. Ерет има прочитано, кажа така. Единственото сеќавање на Флора Бенкс, кажа, има читано и сум многу, многу се радувам што ете така на некој посветен читател го подарува. Секако дека да. И одиме понатаму со следниот гледач, но вака ти, Филип, размисли си што е оно што ние мора да го истакнеме како поважно што се однесува за сајмот на книга, пред да го вклучиме и следниот гледач. Добар ден, добро утро, како сакате? Но добро утро, секој утро е нашата емисија. Повелете, во програма сте. Ало, добро утро. Добро ви утро. Љубител на книга? Да. Драго ми е, што би сакале да ви подариме? Имаме многу книги. Дечкото може да одбере. Кој да одбере? Дечкото да одбере. Дечкото што е Костинот. Што литература сакате да читате? Имаме тука и детска литература, имаме за тинејџери, така некои интересни книги, имаме и... Дали е за вас? За вие? Па, еве, не знам, може, например, единственото сеќавање на Флора Бенкс или куќата со жолта фасада. Ете, Таа што... Куќата со жолта фасада. Може. Може? Може, ете може, така. Може, да. Нема проблем. Ако сте тука на сајмот на книгата во 2 часот во сабота, ќе има и промоција, така што можете да се земете и подпис. Ви благодарам. Исто убав јас. Ден. Убав ден да си имате, ви благодарам. Значи, сајмот на книга се организирано, ќе има многу книги. Како комуницираме, како контактираме со сите овие писатели? Тоа мене ме интересира, со оглед на тоа дека ги имаме во голем број. Од европските земји, од и подалеку од Европа, светски писатели. Предходните години, нели како што си беше се нормално предходно, сега нели живееме со нова нормалност, да направиме споредба. Предходните години, еве на пример, имавме гости од странство, на пример, имавме од Норвешка лани гостин, пред таа година имавме од Финска. Што вела за Македонија? Па позитивно беа изненадени двајцата писатели, еве, од претходните две години беа, па најмногу беа изненадени од продажбата на книги, колку книги им се продадоа. Претходната година Томас Енгер рече, ова е неверојатно, толку книги немам потпишано никаде во светов. И буквално се разбио на мит дека македонските читатели не читале. Не читаме книги, значи, така. Тоа не е точно, значи стварно беа многу изненадени од колку многу книги продадо и колку многу посвети напишаа. Значи фасцинирани беа. Значи си ги имате вие контактите со нив и си ги... Да. Така. Е сега годинава имавме во план да викнаме Емили Бар, авторката на единствено сеќавање на Флора Бенкс, Урсула Познански на ЕРЕП и уште други двајца писатели, меѓутоа беше невозможно, значи ние веќе само што ние ги купивме картите за во мај, зашто во мај требаше да сајмот. Меѓутоа да не очекуваат нашите посетители, оваа година имаме супер актуелна писателка Билјана Мартиновска. Ете, малку се посветиме, ова ни е како еден момент кој што многу повеќе сега се посветивме на македонската литература и комуникацијата со македонските писатели. И овие фотографии кои имаат можност во позадина да ги погледнат нашите гледачи се од наша колешка Ана, која работи монтажа, меѓутоа таа е професионален фотограф.
Така да фотограф, така да имаме можност еве да уживаме значи во вакви фотографии додека разговараме за книгата. Ајде да ги вклучуваме гледачите затоа што имаме. Ајде јавувајте се повеќе книги за вас да ви подариме. Како што кажав, навистина тоа е еден убав гест од страна на Филип и од издавачката Куќа за да ова утро ви го разобавиме, односно да ви подариме книга. Знаете дека ќе си дојдете тука во Алфа телевизија, со сите заштитни мерки се разбира и протоколи за да си ја подигнете вашата награда. Ќе ми кажат од режија доколку имаме гледаш за да подариме книги, а тука ги имаме да, еве, барем уште еднаш може да ги кажеме насловите. Албум приказни од Андонис Георгиј, тој е кипарски писател. Книгата е преведувана од грчки, ја преведе Емилија Мајсторова. Ерепо од Урсула Познански, од австриската писателка Урсула Познански. Теодоси Малиот, од романскиот писател Разван Радулеску. Волшебницата од Долниот кат, од Марчин Чигелски. Та е многу убава книга, илустрирана, од Магда Вошик. Потоа Хотел со голема Л, од холандскиот писател Шурт Кайпер. Пирати од леденото море од шведската писателка Фрида Нилсон, Вон жариштето од италијанската писателка Кјара Карминати и Слаткарницата на кривогледиот Джим од Марек Томан. Сите овие книги се од различни европски писатели и ова е како еден ова е еден проект кој што се вика Време е за книга, проект составен од 10 книги и е поддржан од Европската унија и од министерството, македонското министерство за култура. Ајде да видиме сега што ќе подариме, па ќе задржи мислата, ќе ни кажеш што е она што важно треба да го истакнеме. Добро утро. Добро утро. Повелете, за која книга сме? Па не знам што имате таму. Па имаме за тинејџери, доколку имате некој тинејџер, а е љубител. Немаме тинејџери. Добро, вие сте повозрасна, така? Може ли единственото сеќавање на Флора Бенкс? Ереп од Урсула Познански. Албум приказни може. Албум приказни. Албум приказни. Може? Да. Добро. Оди во вашите раце. Да си уживате додека ја читате. Ви посакувам. Така. Затоа што читањето книга го елиминира и стресот. Така е. Тоа да, има многу бројни придобивки има со читањето. Секако, така. Всушност проектот се нарекува Време е за книга, значи целосната како да кажам мото на проектот е мотото на така. Доста скролаш, време е за книга. Значи затоа и се избрани за помлади читатели книги, значи за младите повеќе да се оттрнат од телефонот, бидејќи цело време скролаат на Facebook или некои од социјалните мрежи. И проектот е значи наменет за да ги оттрне од телефоните и да се размислувате, но да се надеваме дека тоа ќе успеете. Да, или ако веќе толку сакаат да седат на телефон, имаме и електронски издания кој што се во соработка со книготека електронската апликација. Но сепак чувството е многу поинако. Секако е подобро. Кога ја имаме книгата во раце и читаме од неа, едноставно како што велат сите, она мирисот на хартијата е незаменлив, да. Приказните и ги си ги носиме секогаш во себе, се сеќаваме на сето она што сме го прочитале барем до сега. Да, почитувани, ве покануваме да ви ги подариме сите овие книги кои си ги имаме денес ово утро низ нашата утринска програма. На некаков начин ите да ви го разобавиме утрото, ќе ни биде драго. Имаме гледач да го вклучиме во програма. Добро утро. Добар ден. Исто и вам. Повелете. Благодарам. Јас би сакала да добијам книга Трасо Мунце и Куќата со жолтата фасад. Таа ја доделивме. Веќе ја доделивме. Имаме останати книги Ереп на Урсула Познански, Пиратите од Леденото море на Фрида Нилсон, Единственото сеќавање на Флора Бенкс од Емили Бар. Единственото сеќавање на Флора Бенкс. Може ова да оди во вашите раце, така? Супер избор. И еве, супер избор, феноменална е книгата. Многу, многу добра од британска писателка. Перфектна е. Одлично, драго ми е. Благодарам. Убаво утро, ви благодарам и вам што сте заедно со нас и што ете, ви подаривме и вам книга. Ни остануваат уште за колку гледачи да видиме? Седум. За седум гледачи. Ајде, јавувајте се. А ние ќе си разговараме додека го очекуваме следниот гледач. Значи ни остана за повозрасните, да кажам, Ереп, така? Па Ереп е за повозрасни тинејџери, да речеме. Тинејџери. Така, да речеме 17-18 години, ама нема, мислам нема некоја. Можам и јас да. Секако, да, значи тоа е како трилер, многу беше популарен во светов, сега има и втордел и тој ќе го објавиме и приказната е значи за едно момче кое што ќе се внесе во една игра која компјутерска игра која се вика Ереп
и таа е многу популярна во во училиштето. Меѓутоа таа е така многу многу опасна игра, дури опасна и по нивните живот. Поучно нешто од сето ова може да се. Ете, и тоа има пак врска некоја со тоа со да се оттрнат децата толку. Убава порака има тука, значи добро би било да прочитаат тинејџерите или пак и вие повозрасните, па запотоа совети да им даваме. Така на помладите, пиратите од ледените мора. Теодоси Малиот, саткарницата на Кривогледиот Джимова, повеќе веќе се за тинејџерите. Вон жариштето, волшебницата од долниот кат, но тинејџерите спијат, но може да видиме некој ќе се јави за нив. Баба за внуче. Да, баба, мајка. Добро ви утро. Добар ден. Исто и вам. Повелете, што да ви подариме? Па, вака, јас ја за сајм за книга дознав преку ќерката која е во странство. Аха. И пред 7 дена ми вика има сајм за книгата. А она обично па ќе дојде тука, знае да нарача книги. Аха. И сега да подариме за ќерката да ви дадеме книга. Знам дека одоѓеш и гледав жената на прозорецот, ја има дури она кој ќе ги прочита, ќе ги донесе тука и ќе наполни. Аха, така. Полиците ќе ги наполни со книги. Знам дека тоа го има, па би сакал сум. Е па полицата со што да ја подновиме сега? Да ја изненадам со нешто друго, вашиот сенат гостин може да препорача нешто. Колку години е ќерката? Па 25-6 така. Добро. Па би рекол Ереп, дека е Ереп, дека е супер избор. Еве. Ке може? Која е таа? Ереп. Триле. А, може, фала. Еве, ке се ја подновите полицата со книги на ќерката. Да, да. Поздравете ја од нас. Благодарам што се јавивте, како да погодив дека ќе се јави некој за своите деца. И така и треба да биде. Имаме ние уште гледачи, очекуваме. Уште 6, ке го вклучиме и следниот. Добро ви утро. Ало? Добро ви утро, повелете. Добро утро, убав ден. Исто и вам ви посакуваме, добро, па еве да ви го разубавиме утрото со подарок. Многу сум среќна што ве добив. Исто. Посакувам среќа на сајмот. Фала ви. Убаво време. Да, тоа е најважното. Да, тоа е најдобрата желба. Многу посетители и многу купувачи. Фала убаво многу кажано од ваша страна, на вистина. А јас вака, јас би сакала да ја имам книгата Хотел со големо Л. Супер, таа што е. Одлично, еве. Да. Хотел со големо Л. Оди кај. Супер книга. Да? Да, фала многу. Убав ден на сите. Убав ден. Фала ви, секој е добро. Драго ми е што и вие се добивте подарок ова утро. И како си ги редам книгите, како во книжара, како во библиотека да се работи. Е, ова е незаменливо. Ова не може примерно електронски, не може вака се наред. Не може, да. Уште петорица, пет мина поточно кажано. Гледачи ќе вклучиме, но ајде само да истакнеме уште нешто што треба да знаат еве гледачите, веќе се интересираат за сајмот на книга. И посакуваат времето да се погоди. Да. Значи, нели како што кажавме, сајмот е на отворено, ќе има како шатори, има веќе, односно монтирани се шатори. Така што ќе бидеме заштитени, да речеме, генерално од дошто такви работи. Доколку ете се случи. Доколку се случи таков непосакуван ден. Секако и од сонцето ќе бидеме заштитени, пошто и тоа може да биде многу јако, да речеме. Друго, ние имаме три промоции во промотивниот центар. Едната е во четврток, тоа е за овој проект цел сега што ги доделивме книгите. Време е за книга проектот. Тоа е во четврток во 1 часот, во петок во 1 часот исто така имаме промоција на книгата Мечтите на хирургот од Ѓорѓе Зафировски, доктор Ѓорѓе Зафировски. Што истакнува во книгата? Тоа е негова автобиографија. Автобиографија, претпоставував, затоа прашав. Автобиографија на докторот и така една интересна животна сторија. И дури дел има и зборува и за COVID-19, бидејќи сега е пишувана неодамна. Добро, во ред, дали имаме гледач на телефонската линија? Добро утро. Добро утро. Повелете. Би сакала да одберам книга за мојата кирка, 12 години има тинеджерка, па нешто за неа, тинеджерска. Пиратите од леденото море? По мој, да, или пирати од леденото море, или вонжаришето, или волшебницата од долниот кап. Што би сакале сега вие по вака по насловот, што ве привлекува за познавајќи ја, нели вие вашата ќерка? Да, па би можела. Еве вака, јас ќе ви ги покажам. Ова е волшебницата од долниот кат. Ова е пиратите од леденото море. Па и ова е вон жариштето. Која би сакале?
Кое би сакала ти? Сите. Вонжарището може? Може. Добро. Супер. Чита книги и керкичката, не е многу по технологијата? Па, так, повеќе за... Ке ја навлечем. Да. Да. Тоа ни е целта со сајмот на книга. Еве и како што кажавме во ЕРЕП, за тенеджерите можна интересна приказна, каде што може и поука да, од таму да се извлече, но и од секоја книга може да се извлече секако, поука секако во животот. Колку книги до сега имаш прочитано? Имаш ли избројено на број? Не сум избрал, да. Но многу, така? Не, па да, јас читам секако бидејќи нели од издавачка куќа, тоа ми е како професионална деформација. Морам да читам. Како ние да се сликаме, само што ќе кажам да се сликаме, веднаш се местиме за сликање. Малку ми е тешко да уживам во книгите бидејќи онма кога читам и барам грешки, нели, она читам. Професионална мана, да, тоа се види. Да, да, тоа е, значи тешко ми е да она да земам. Е секе се опуштам со негова книга, не го гледам и обично нели ги читам претходно дали на англиски, дали на ги читам за да ги видиме дали се добри за објавување во понатаму во нашата издавачка куќа. А имаме уште 4 книги останати за вас за да ви ги подариме ова утро и да го вклучиме следниот гледач. Имаме за момчињата. Јас мислам дека ова за момчињата веќе. Да, повеќе, точно. Според насловот на книгата, на Слаткавицата на кривогледиот Џим. Теодоси Малиот, како ќе... Тоа е за поп-возраст, мислам така е. Не остана уште една и овие две за помладата генерација. Добро утро. Добро утро, во програма сте. Повелете. Македонката, насловот Евгелија. Драго ми е. Па јас сум од повозрасната генерација, па што остана? Еве, остана Теодоси Малиот. За вас. Да, би можело. Драго ми е. А како да ја подигнам? Ако имате некој ваш тука во Скопје... Имам. Па тогаш добро дојдене во Алфа телевизија за по наградата. Благодарам многу и до гостинот и до вас. Исто и јас ви благодарам што не следите што сте со нас. Ни сајмот наскоро. Еве може да ме земат на сајмот да им помогнам во редење на естетика малку со естетика на книгите. Еве. На некој начин добро, очекуваме уште тројца гледачи за да ги доделиме сега овие кажавме, значи имаме за момчињата тинејџери книга, имаме и за девојчињата или момчињата или пиратите од леденото море. Може се некаде. Да, така ама во принцип да по да речеме главните ликови во во Волчемницата и во Пирати од леденото море се женски ликови, така што може би повеќе ќе се пронајдат девојчињата. Сите три книги овие што остана, сите внатре имат илустрации, може вака да се отворат внатре. Може да веќе покажеме, да. А тука мислам со илустрации книгата, каде што ќе може да уживаат. Гениални се илустрациите, така. Значи се преку целите страни, значи се прекрасни. Од Магда Вошик, таа е популярна полска илустраторка. Значи се така убаво изработени книги. Одлични, да. Колку книги се вкупно на бројке има, знаете ли? Имате ли се вкупно на цел сајм? На цел сајм, да. Тоа е не, тоа е тешко да се изброи. Но сепак јас да си прашам она што ме интересира. Да. Тоа значи дека имаме огромен број на книги, на приказни, на разно разни, за сечи вкус јас велам, така, или така. Шаренило од книги, од приказни. За сите возрасти, така, за сите возрасти, жанрови, така натаму. Љубовни, романтични, трилери, драми. Добро ви утро. Добро утро. Повелете. Здраво, јас сум Амелија од Обштина Неготина. Прекрасно. Супер што си со нас во утринската програма и што можеме да ти доделиме пиратите, јас мислам за тебе или волшебницата од долниот кат. Која? Волшебницата од долниот кат. Еве сега ова. Читаш книги? Да, читам. Браво за тебе. Колку години имаш? 12. 12, кажа. Таман е оваа, вели Филип, книга за тебе и драго ми е што ќе имаш во својот дом. Благодарам. И да си ја читаш подалеку од мобилните и од технологијата. Да. Како совет. Дури таа приказна е така како со оди во едно село, оди главниот лик и кај пра баба и нешто така е. И е како она со стара технологија, со некој стар телевизор, нема телефони. Нема телефони, да. Така. Интересно. Па и така треба да е малку да ги отргнеме дечињата и убаво, ете, јас многу се радувам што и млад глас, толку младо девојче да, се јави. Да, беше идеално беше така, баш да се јави девојчето. За да си добие награда и да си ја има оваа книга во својот дом, да ја израдуваме. Имаме уште две книги кои што ќе ги доделиме, па тука некаде да ги доделиме книгите, па ние ќе завршиме со разговорот и повторно ќе потсетиме, ќе истакнеме на она што е важно
оно што ќе се случува на сајмот на книга. Ќе ми кажат од режија доколку имаме. Значи, уште 20 гледачи. За пиратите од Леденото море имаме и саткарницата од кривогледиот Джим. Добро утро! Повелете! Добро утро, добар ден, ја ли сум на линија? Вие сте, да, само ни остана уште овие две книги. Пиратите од Леденото море и за момчињата повеќе ова би била Слаткарницата на кривогледиот Джим, па сега ваше е да си одберете. Ајде со плавиот омот. Добро, пиратите Супа. Од Леденото море. Ви благодарам. Ви благодарам и јас што ме следите и што се јавивте. Убав ден ви посакувам исто и ни остана само уште Слаткарницата на кривогледиот Джим, повеќе за момчињата, дефинитивно. Така, да, тај како еден. Но зошто еден... да не да прочитаме да видиме ние како. Не, нешто тоа ограничено, не. Ограничено, да, нема ограничување во читањето, меѓутоа еве според илустрацијата. Дури мотото за овој сајм е отворени книги, отворени умови. Значи, так. Буквално книгите се малце и да ни го отворат хоризонтот на так. На размислувањето. Така што не е важно дали машко ќе чита по женска книга, книга, дали или женско, обратно. Да, во, не е тоа важно да, воопшто. Се согласувам. Доколку имаме гледач, ќе го вклучиме за да ја доделиме и уште оваа книга. Добро утро. Добро утро. Јас сум Милан, корисник на домот за стари лица, 73 годишен човек сум. Би сакал да добијам, ако е можно, имам желба од Александар Русјаков некако да господина што е гостин при вашата телевизија да ми обезбеди било кој роман од Александар Русјаков. Во моментот ние не можеме да ви излеземе во пресрет, да, но ќе видиме за разбирам, како ќе може да ви помогнеме. Книга, да не имате внуче некоја за кое што може да. Да, внуче имате ли за да ви ја до... имам, али се 25 30 години, така да... Добро, ќе вклучиме гледач за каде што ќе може да ја подариме оваа книга. Во моментот ова што вие ја споменавте, ние ја немаме. Така да жалам што не можеме, барем во моментот да ви излеземе во пресред. Ќе очекуваме да се јавите, значи, за да ја доделиме уште оваа книга, за, како што јас велам, дојди во прави, во вистински раце, да не останува тука за да ги чекаме, него туку на вистина да дојде да се ја подигнат наградата и да се читаат книги по дома. Добро, од 8 до 14 септември, уште еднаш да кажеме, доколку нешто изоставивме, е важно се спомене? Па, мислам дека тоа е тоа, дека сајмот ќе биде отворено, кај аквапаркот, мислам, кај паркингот, кај аквапаркот, пред салата Ајден Арена Бори Страјковски. Ги покануваме сите да дојдат, влезот е 30 денари, тоа не го кажавме. За групни посети мислам дека е 20 денари. Символична цена. Символична цена. Секоја година е таа цена. Освен за школите, мислам дека порано беше бесплатно, но сега немаме школи, тука имаме некој минус, да речеме. Но затоа времето може да се искористи, се посети само да се чита по дома. Така е. Така. Одиме понатаму со следниот гледач. Добро утро. Добро утро. Дали и ова ќе оди во вистински раце? Може, може. Добро, готова Слаткарницата на кривогледиот Джим, оди кај вас. Име, презиме си оставате во режија. Јас многу исто ви благодарам и многу се радувам што ви подаривме понеделнички книги. Знаете дека сајмот започнува од утре до 14 септември. Бидете таму, посетете го, одберете си книга за во слободно време да се може да се опуштите, да си прочитате нешто што ви лежи најмногу вам и затоа што кажавме, книгата го елиминира стресот. Така е. Филип, ти благодарам, ти си едно прекрасно момче, младо момче што чита книги. Благодарам, да. Што ми е многу драго за тоа и токму затоа и се занимаваш со таква така професија. Е. Па се гледаме повторно кога ќе имаме нешто ново да најавиме и уште еднаш големо еве и од гледачите, сигурна сум ќе се согласите со мене. Едно големо благодарам за овие големи подароци кои денес ги донесе и ги подаривме на гледачите. Во добро утро секој утро. Ви благодарам и вас на поканата. Значи презадоволен сум и премногу се радувам за тоа што ме поканивте во емисијата. Ете така и што телевизија Алфа, значи покрива, го покрива делот за култура и за книги. Секогаш и во секое време и секој добро ти посакува. Фала, и да биде успешен сајмот, сигурна сум во тоа, меѓутоа времето да не послуши. Фала ви многу.